големиот револуционер, идеолог и мислител, народен учител Гоце Делчев. Огромно е значењето на овој светол лик од историјата на македонскиот народ и држава, но уште поголема е честа училиштето во кое учиме и твориме достојно да го носи неговото име и следи неговиот пат. Во ликот и делото на Гоце Делчев се олицетворени желбата и борбата на македонскиот стремеж за ослободување и создавање на сопствена македонска држава. Сон на генерации кои се бореле за овие идеали и реалност која што денес сите ние ја живееме. Современата македонска држава почива на темелите на една непрекината борба, векови наназад. Борба која преку Илинденскиот период ја доживеела својата кулминација, а Илинденското востание претставува круна на Илинденската епопеја и бисер во нашата историја. Гоце Делчев бил патоказ за многу генерации, минати, сегашни и идни. На просторот на денешна Источна Македонија, Гоце Делчев директно учествувал во формирањето на револуционерните кружоци и тајните канали за снабдување на организацијата со оружје. Многу важна била и просветителската дејност која Гоце Делчев ја остварувал на овие простори. Како учител, макотрпно работел, го описменувал населението и ја ширел идејата за слободна Македонија. Денес сме исправени пред овој светол датум од македонската историја, да му одадеме достојна почит на овој македонски син, кој целиот свој живот мечтаеше да ја види Македонија слободна и со својата сопствена жртва се вгради себе си во темелите на нашата татковина. Ликот на Гоце Делчев и неговото дело секогаш биле и ќе бидат пример за сите генерации македонци. Нам ни преостанува со нашите постапки да ја заслужиме достојноста, за да се наречеме негови следбеници. Сега ја повикувам мојата соученичка Ангела Богдановска да прочита неколку стихови за патронот. Гоце, син македонски. Таму, в Егејот, во тој кукуш град, таму се роди Делчев, јунак млад. Против тиран клет прв се кренал тој, да ослободи мачен народ свој. Еј, Гоце војвода, голем јунак наш, син македонски. Гоце војвода повел храбар бој, срце јуначко в гради носел тој. Против тиран клет храбро кренал глас, за Македонци слобода и спас. Жално разлистал еден проклет мај, Гоце загинал за својот роден крај. Крв македонска тој си пролеал, за Македонци животот го дал, за македонска света слобода храбро Гоце војвода загинал.